благодарам за вашата реплика и да, тоа дека заеднички ова предлог за измена и дополна на Законот за здравствена заштита го направивме, го кажав и јас во мојот претходен говор, така да тука нема дилема и никогаш нема да има, доколку се работи за доброто на нашите колеги и нашите лекари. Има многу пати кажано, не секој е лекар во државава, но сите сме потенцијални или идни пациенти. А за тоа дали е оставен пустош во државава, во здравството и од кого, дали е пустош или не, за тоа најдобро треба да се обратите кај вашиот министер, кој што во тоа време беше советник на нашиот министер. Да нема дилеми. Имавте многу ветувања, ви ги набројав, имавте итни реформски приоритети, ниту еден од нив не е реализиран досега, така да не знам за што зборуваме, со која брзина, со кое темпо работите. Трета година започнува, во здравството ништо немате направено. Апсолутно ништо. Фалемдерит. Ви благодарам.